Вредна мермерна скулптура на велико достојник Деновиве пронајдена во археолошкиот локалитет Стибера, близу прилепското село Чепигово. Археолозите ја пронашле при ископување на просторот кој се предпоставува дека било големото собрание на градот, во кој живееле над 20.000 жители. Со овогодишната кампања истражувачка се откри дека оваа градба навистина е монументална, во ширина е 17 метри, што навистина е голема зафатнина, меѓутоа сепак не најдовме некоја друга надписна плоча која што уште би потврдила дека е тоа собранието, меѓутоа најдовме мощен репрезентативен наод, наод на скулптура на маж, која што е изработена во препознатлива репрезентативна техника на изработка на антропоморфна пластика во времето на Стибера од римскиот период. Скулптурата е изработена од врвен уметник, има голема и историска и археолошка вредност. Таа е во природна големина, допрва следува сега процесот на конзервација, на чистење на самата скулптура и веројатно ќе биде изложена во археолошката поставка. Истражувањата на локалитетот продолжуваат. Министерката за култура Елизабета Канческа-Милеска при посетата на Стибера денеска потврди дека Деновиве на разговор ќе бидат викнати повеќе собственици на ниви од атарот на селото Чепигово. Предпоставките се дека под овие ниви има големо национално богатство. Поради тоа државата ќе ги експроприира, а на собствениците ќе им биде понудена или парична надокнада, или соодветна замена од државното земјоделско земиште.